Она што најмногу Битола и битолчани го очекува од Талески и актуелната власт беше развојот на туризмот на Пелистер со надополнување на нови содржини. Спротивно на очекувањата, Пелистер, како планинарски и ски центар на граѓаните, не им понуди ништо друго освен жичара на копанки која повеќе години не работеше. Патот до ски центарот кој рече си непроводен, поради слечиште, за на крај да се случи несреќа и во пожар целосно да изгори планинарскиот дом копанки. Исто така, во општината уништен е уште еден туристички комплекс, Нижеполе, кој е во состав на јавното предпријатие Стрежево. Очигледно е дека централната и локалната власт целосно крајна раце од Битола и од Националниот парк Пелистер. Потврда за тоа е и одбиениот од страна на ДПМНЕ амандман, поднесен од битолските опозициони пратеници, кои се бараа средства од буџетот на РМ за целосна обнова на планинарскиот дом Копанки. А битолскиот градоначелник за туризмот на Пелистер зборува само кога е изборна кампања, кога ги бара гласовите од битолчани, а потоа заборава се што ветил. Затоа го повикуваме да излези пред јавноста и да објасни кои се причините за окинување на фондацијата, Центар за напредување на туризмот, да ги наброи активностите и проектите на истата и да кажи колку пари до сега се потрошија за нејзино функционирање.